На 3 и 4 јуни во Самоков и Белица, општина Македонски Брод, по втор пат ќе се одржи аутдор фестивалот Самоков Екстрим. На овој настан, на кој што ќе има возење со теренски возила, мотокрос, возење со АТВ возила, планински велосипедизам, како и планинарски тури, најавени се над 500 учесници од Македонија и странство. Главната цел на проектот е развој на туризмот во Поречкиот регион и поставување на Македонија на мапата на атрактивни дестинации за алтернативен туризам. Во целата организација на фестивалот е вклучено местното население. На сите учесници и посетители на самиот фестивал ќе им бидат понудени сите локални производи од Поречието, тргнувајќи од питулици, месени работи, планински мед, чај, печурки и други автентични производи од Поречието. Општина Македонски Брод, покрај што располага со доста ресурси за развој на руралниот туризам, исто така имаме можност и капацитет за реализација на хербален туризам, а доста значаен сегмент во целокупната промоција на Поречието е адреналинскиот туризам. Организацијата е на Општина Македонски Брод, Форум за авангардна креативност, Велоче и Самоков Екстрим. Едни од најатрактивните тури се секако оние од планинскиот велосипедизам. Годинава ќе имаме пак истите тури како лани што беа, три тури, Епик од Белица, Самоков, Рамне, Брест, па до Фојник, преку Требовле, назад преку Близанско до Чифлик Белица. Втората Грин тура и таа оди Чифлик Белица, Лак, Девич, Локвица, Цречнева, Старовци и слегува од Горна Белица до ресторано Чифлик, што е во Долна Белица. И уште една Грин Лајт имаме тура, таа за помалку спремните. Ќе оди на потего Лак, Девич, до пештера Слатински извор ќе ги посетат, пештерата Песна ќе посетат и се вратат пак по истиот пат назад. Целта на овие настани е полека Македонски Брод и целото Поречие да станат адреналински центар на Македонија.